Веруваме дека денешнава иницијатива од страна на Сојузна стопански комори со официјализирање на денешниот меморандум за соработка кој го потпишавме со училиштево, ќе се дадат повеќе можности за унапредување на учениците од средното училиште, за поголемо и пред се нивно соодветно вклучување во работните процеси. Како резултат на секторската поставеност на Сојузна стопански комори на Македонија, веруваме дека поголем дел на компании од различни сектори најпрофесионално ќе може да помогнат во практична едукација на учениците, се со цел нивна понатамошна интеграција на пазарот на трудот. Тука ми е и задоволство да ви пренесам информација дека веќе дел од компаниите кои се членови на Сојузна стопански комори имаат веќе воспоставена соработка со ова училиште, дел веќе започнуваат соработка, што сакаме да ставиме акцент на овие позитивни пракси и успешно прилагодување на своите процеси и излегување во пресрет конкретно на учениците од ова училиште. Она што ни претстои како план е заеднички да ги развиваме сите форми на меѓусебна соработка, поддршка, заемен труд за градење на капацитетите на овие ученици, преку адаптирање на образовните програми и полесно вработување во приватниот сектор, имплементација на проекти во насока на постигнување на крајната цел, натамошно вработување на учениците и инклузивност како важен процес на секое демократско општество.